На координацијата во Собранието на Република Македонија, претставници на ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, ДУИ и БЕСА го утврдуваат бројот на членови со кои ќе бидат застапени овие партии во комисијата, а треба да дадат и предлог имиња на членовите. Утврдувањето на предлогот за состав на комисијата е предуслов за закажување на продолжението на конститутивната седница на Собранието. Според извори од собраниските служби, договорено е ВМРО-ДПМНЕ да има шест члена во Комисијата за прашања за избори и именувања, СДСМ пет, а ДУИ и БЕСА да бидат застапени со по еден член. Според деловникот на Собранието, Комисијата за прашања на изборите и именувањата се избира на конститутивна седница на парламентот на предлог на најмалку 10 пратеници, а нејзиниот состав треба да обезбеди соодветна застапеност на пратениците од политичките партии застапени во Собранието. Оваа комисија или најмалку 20 пратеници може да предложат кандидат за претседател на Собранието, а предлагач може да биде и пратеник.